Додека Пламен јазици го голтаат автомобилот, неговиот собственик си го враќа филмот. Кој каква порака сака да му испрати со овој чин? А експлозиите не стигнува. Расте бројот на подметнати пожари во возила. Според статистиката на МВР, овој тренд започнал во 2013 со 36 намерно опожарени возила. Продолжили лани со 42 вакви случаи, односно за над 16% зголемување. Колку од овие случаи се расчистени нема точна бројка, но од МВР вела дека половина од оштетените граѓани, чии возила пламнале во оган, имале криминална историја. Според тоа може да се предпостави дека дел од мотивите се нерасчистени односи, заплашување, одмазда, прикривање на траги од други кривични дела. Познавачите велат, целта на ваквите дела е да се нанесе штета, а најчесто подпалувачот е воден од ниски побуди. Одмаздата може да биде, значи во тој дел на ниски побуди, завист, одмазда, едноставно покажување на виша вредност дека некој нешто може да стори. Е сега, ако веќе почнеме да истражуваме, односно истрагата тоа ќе ја покаже, прво многу важно е со кои средства е тоа извршено. Дали се извршува со подметнување на некаква си експлозивна направа, што е дополнително оптоварување на овој сегмент од извршување на кривичните дела, или евентално го извршуваат со употреба на некакви запалливи течности, или евентално вадење на запаллива течност од самиот автомобил, сечење на црева и така натаму, и подпалување на возилата. Пораката која би била практично? Пораката е многу јасна. Ние можеме све да ви завршиме, да извршиме работ, мислам да извршиме вакво кривично дело, а вие не може да не фатите. Е сега, према кого тоа се извршува? Многу е важно да се проучи личноста на самата жртва. Ние поаѓаме сега од тоа дека ова е кривично дело извршено за некого и према некого. Меѓутоа, доколку ги проучиме личностите на кого е сето тоа извршено, кои се нивните имотноправни односи, социјалната структура, па и сите оние општествени односи кои што не оптоваруваат, тогаш ние ќе можеме едноставно да добиеме подобра слика. Димовски посочува дека многу е важно да се открие дали сторителот е индивидуа или па група. Откривањето, вели, никогаш не е лесно, бидејќи никој не прави кривично дело за да е откриен, но постојат постапки и начини за расветлување и откривање на сторителите. Според статистиката на МВР, најмногу или 18 намерно опожарени возила имало на подрачјето на СВР Битола, Скопје 16, а Велес 5 случаеви. Јавноста памети звучни имиња чии автомобили беа запалени. Двајца судии од Велес, синот на позната бизнесменка. Експлозија одекна и крај автомобилот на кочанчанецот кој подоцна беше оштетен во процесот детонатор. Медиумите известуваа и за запалени автомобили на директор на средно училиште и директор на една тутунска компанија.